Речи се сите култури на раноградинарски намирници произведени од рацете на вредните земјоделци Марија и Круме Деспотови од село Јакимово, секоја сабота редовно се продаваат на градскиот пазар во Делчево. Лук, кромита, марули има, спанач има, раса, патежан, пипер, зелка, тоа, се, земоделско, чисто земоделско. Што иде најмногу? Се иде добро, квалитетно да биде. Со помошта на своите деца на површина од 6 декари, без употреба на пестициди, целокупната палета на земјоделски производи кои го произведува ова семејство се без сумнение меѓу најквалитетните во регионот. Помагаат децата, дома имам син, снаа, ќерка, работат помалку и они помагаат. Од се има по 2 декара. Од се има по 2 декара. Имам 10 фолии по 30 метра. Под најлон се, ово е се под најлон до сега. Сад почнеме, садиме па на отворено и овоа садиме патежан, пипер. Пршкање нема под фолијата, ништо. Вадење само чисто треба да биде тоа и чисто си биде добро. Пумпа е студена прска. На три ниви садиме се пумпи, се пумпи. Доколку човек има навика за работ, не се пречка годините, вели тетка Марија, која накратко го опиша начинот на производство на спанак, кој што е најактуелната раноградинарска култура во моментот. Посее се, изореме, посееме. Арско дјубро се на нивата унаруваме, друго ништо се не фрле и така. Ништо вештачко? Не, не, ништо. Јачи се нивите, сееме орис на тие ниви, сега спанак излази. Деспотови не се жалат ниту на животот, ниту на работата. Иако Чичко Круме го нема потребниот стаж за пензија, сепак вели дека ќе работи се додека го служи здравјето. Дотогаш и луѓето ќе консумираат од нивните здрави раноградинарски производи.